Денеска сум во Струмица, го посетив пазарот и од тука заминувам во неколку села на разговор со земјоделците. Она што сакам да го пренесам до земјоделците во Република Македонија, од сите гледачи, е дека состојбата во земјоделскиот сектор е навистина катастрофална. И ова не се само зборови на Цветан Трипуновски, ова е реалната слика која што ми кажуваат и земјоделците. Почнувајќи од селективната исплата на субвенциите, едноставно немање сенс за обештетување од непогодите кои што ги фатија земјоделците, рече се на цела Република Македонија во изминативе години, и од она што значи ветување, празно ветување за гарантиран откуп и повисоки откупни цени. Еве и на пазарот денеска, во разговор со некои од производителите, со оние кои што беа малкумина купувачи, ситуацијата е многу лоша. Едноставно ниту се продаваат земјоделските производи, ниту па граѓаните се моќни да купуваат. Ова селективност кој што ја прави владата на СДСМ овие 3 години и поделба на земјоделците на подобни и неподобни, на 12 април ќе биде минато, затоа што земјоделството не треба и земјоделецот да се делат ниту по една основа, ниту на партиска, ниту на верска основа, затоа што трудот треба се вреднува правилно како што треба.